Добре дојдовте на првиот дел од предавањето за падежите во германскиот јазик. Die Fehler im Deutschen. Падежи во германскиот јазик. Во ова предавање ќе опфатиме што се падежи, што е тоа номинатив, лични заменки во номинатив, род на именките во номинатив, присвоен член или присвоени заменки во падежот номинатив, глаголи и реченици за пример во падежот. Да започнеме. Die Fehler. Падежи. Германскиот јазик содржи 4 падежи: номинатив, акузатив, датив и генитив. Номинатив е првиот падеж. Тој е вршителот на дејството во реченицата, односно го представува субјектот или подметот. Со други зборови, е оној кој ја врши активноста. Може да биде некој или нешто. Односно, именка може да биде личност или предмет. Номинатив во реченицата одговара на прашалните зборови веа или кој и вас што. Следниот падеж е падежот акузатив. Тој е четвртиот падеж во германскиот јазик. Го представува директниот предмет во реченицата. Со други зборови, е оној врз кој се врши активноста. Односно, врз некој или врз нешто. Акузатив во реченицата одговара на прашалните зборови вен, за кого, и вас, што. Зависно дали се работи за личност или предмет. Третиот падеж е падежот датив. Тој го представува индиректниот предмет во реченицата. Со други зборови, датив во реченицата е оној кој на индиректен начин е поврзан со активноста. Во реченицата датив одговара на прашалниот збор вем или кому. И последниот падеж, генитив, по редослед е вториот падеж, но се учи последен, се користи за изразување на сопственост при говор во реченицата. Првите 3 падежи, номинатив, акузатив и датив, ќе се учат во курсот за А1, а генитив дури во Б1. А сега да објасниме кога се користи номинатив, кога акузатив и кога датив, со примери. Номинатив е оној кој ја врши активноста, како што кажавме претходно. Одговара на прашалните зборови веа или кој и вас или што. Значи се користи прашалниот збор веа кога се зборува за личност во номинатив или вас кога се зборува за предмет во номинатив. Понатаму ќе видиме примери. Пример: Wer ist das? Кој е тоа? Das ist Tom. Das ist Tim. Ова е Тим. На сликата овој е Тим. Значи тој представува номинатив. Значи, ако прашаме кој е ова, ова е Тим. Оваа реченица е во номинатив. Акузатив, како што кажавме, е оној врз кој се врши активноста. А прашалните зборови се вен, за кого и вас, што. Во сликата подарокот е акузатив и е предмет, па се одговара со прашалниот збор вас. Пример: Was hat Tim? Што има Тим? Tim hat ein Geschenk. Тим има подарок. Во втората реченица, Тим
е во номинатив, бидејќи тој ја врши активноста, а гешенк или подарокот е акузатив. За датив кажавме дека датив е оној кој е индиректно поврзан со активноста во реченицата. Одговара на прашалниот збор вем или кому. Пример: Вем gibt Tim Geschenk? Кому му дава Тим подарок? Одговараме со реченица во датив: Tim gibt Thomas ein Geschenk. Тим му дава на Томас подарок. На сликата номинатив е Тим, подарокот е акузатив и датив е Томас. А сега да објасниме уште еднаш со ред. Првата реченица од долната табела е во падежот номинатив. Таа има само еден вршител на дејство, односно само еден субјект или подмет. Тоа е Тим. Значи, на прашалниот збор веа или кој, одговорот е Тим. Во реченицата се користи глаголот sein. Тој е конјугиран зависно од субјектот. Во случајот е во трето лице еднина, конјугиран во ист. Втората реченица е во падежот акузатив. Во неја имаме два подмети: Тим и гешенк или подарокот. Тим во реченицата е номинатив, а подарокот е акузатив. На прашалниот збор кој, одговорот е Тим, а на прашалниот збор што, одговорот е подарокот. Тим е вршителот на дејството. Кој има подарок? Тим има подарок. Значи тој е номинатив во реченицата. А подарокот е оној врз кој се врши дејството или активноста. Кој го имаат? Подарокот го имаат. Значи тој е акузатив во реченицата. И третата реченица е реченица на падежот датив. Во неја Тим си останува номинатив, подарокот е акузатив, а Томас е датив. Зошто е тоа така? Тим е вршителот на дејството. Значи Тим дава подарок. Подарокот е оној врз кој се врши дејството. Подарокот е даван. А Томас е оној кој е индиректно поврзан со активноста. Кому му е даван подарок? На Томас му е даден подарок. Изгледа сложено. Кога ќе ги обработиме секој од падежите посебно, ќе видите дека не е толку сложено. Да започнеме со првиот падеж. Деа номинатив. Номинатив. Што е номинатив? Номинатив е првиот падеж во германскиот јазик. Тој е падеж кој е најлесен за учење. За почетниците. Го означува вршителот на дејството во реченицата, односно субјектот или подметот. Кога се користи номинатив? Во речениците во кои имаме глагол и само еден вршител на дејство или субјектот. Вршителот на дејството може да биде личност или предмет. Да видиме примери. Во горната табела Paul wohnt in London. Паул живее во Лондон. Паул е вршителот на дејството од типот на личност. А wohnt е глагол конјугиран. Во втората реченица Das ist ein Bus. Ова е автобус. Автобусот е вршителот на дејството од типот на предмет. Како се користи номинатив? Номинатив, како што кажавме во претходните неколку минути, одговара на прашалните зборови веа или кој за личности и вас што за предмети. Да видиме пример. Во долната табела Веа wohnt in London. Значи, кој живее во Лондон. Paul wohnt in London. Паул живее во Лондон. Значи, на прашалниот збор кој, одговараме со Паул.
Втората реченица, was ist das? Што е ова? Das ist mein Rucksack. Тоа е мојот ранец. Значи, на прашалниот збор was одговараме со ранец за предмети. Персонал прономен и номинатив. Лични заменки во номинатив. Секој од падежите да напоменеме дека си има своји родови на именките, лични заменки, глаголи и свој присвоен член. Личните заменки во номинатив се специфични по лица, број, род и по падежи. Прво лице, второ лице или трето лице, потоа еднина, зингулар и множина, плурал. Во зависно од родовите може да биде машки, женски и среден род, а од падежите номинатив, акузатив и датив. Во ова предавање ќе објасниме за личните заменки во номинатив. Прво лице, еднина, јас или их. Второ лице еднина, du, ти. Трето лице, еа или тој. За машки род. Зи или таа за женски род. И ес, тоа за среден род. Кога сме кај множината, вие, ние. Второ лице, ија, вие. И трето лице, зи или тие. Ни останува уште една лична заменка. Личната заменка зи, која означува вие, односно учтива форма. Ако се обраќаме на некој кој е непознат или зборуваме на формален начин. Zum Beispiel. Да видиме некои примери. Ich heiße Kari. Јас се викам Кари. Wo bist du? Каде си ти? Er ist Tierarzt. Тој е ветеринар. Sie ist krank. Таа е болна. Mein Auto. Es ist alt. Мојот автомобил. Тој е стар. Во германскиот јазик, автомобил е во среден род. Поради тоа се кажува es. Wir sind seine Eltern. Ние сме негови родители. Wer seid ihr? Кои сте вие? Sie sind langweilig. Тие се досадни. Wo sind sie? Каде сте вие? А сега да продолжиме со род на именките во номинатив. Genus, der Nomen. Во германскиот јазик, како и во македонскиот, има три родови на именките. Маскулинум или машки род, фемининум, женски род и неутрум или среден род. Родовите на именките се важни кога зборуваме за членувана именка, бештимта артикел, нечленувана именка, unbestimmter артикел, присвоен член, посесив артикел и негација на нечленувана именка. Сега ќе видиме пример во табелата за што се работи. Машки род за членувана именка е префиксот der. За нечленувана именка префиксот ein.
за присвоен член mein и за негација на именките kein. Значи деја се користи кога сакаме да кажеме, например, чадор. Сега деја ќе го кажеме за да речиме чадорот. Во женски род членувана именка префиксот е ди. За нечленувана именка eine, присвоен член meine и негација на именка keine. Значи, ако се сеќавате од претходните видеа, постоја два типа на негации. Едната беше nicht, а другата беше kein. Значи, kein беше негацијата за именки. Но во женски род се кажува keine. Членувана именка во среден род има префикс das. Нечленувана именка ein, присвоен член mein и негација на нечленувана именка kein. Значи, е многу слично, машки род е многу слично како среден род. И кога зборуваме за множина, ди, нечленувана именка во множина не може да се каже eine, бидејќи се зборува за множина. Meine е присвоен член во множина или плурал и негација на нечленувана именка се кажува keine. Значи за женски род и за множина е исто. Ке видиме некои примери. Zum Beispiel. Реченици во машки род. Hier ist der Professor. Тука е професорот. Hier ist ein Professor. Тука е еден професор. Или само тука е професор. Hier ist mein Professor. Тука е мојот професор. И кога сакаме да кажеме за негација, hier ist kein Professor. Тука не е професор. За женски род, по правилата од горната табела, das ist die Banane. Ова е бананата. Das ist eine Banane. Ова е банана. Das ist meine Banane. Ова е моја банана. И das ist keine Banane. Ова не е банана. Многу лесно. За среден род. Das Auto ist kaputt. Автомобилот е расипан. Das ist ein Auto. Ова е автомобил. Mein Auto ist kaputt. Мојот автомобил е расипан. И последната реченица, das ist kein Auto. Ова не е автомобил. И за множина, hier sind die Äpfel. Тука се јаболката. Hier sind meine Äpfel. Тука се моите јаболка. Hier sind keine Äpfel. Тука не се јаболката. Стопирајте го видеото и разгледајте ги речениците. Правилата за формирање на секоја реченица е според правилата од горната табела. Посесив артикел. Присвоен член во номинатив. За присвоениот член споменавме нешто во претходната минута. Во германскиот јазик за секоја заменка постои присвоен член или присвојна заменка. Например, ако имаме лична заменка тој, присвоен член би било негов или негова. Присвоените членови се специфични по род, лице, број и падеж. Односно, прво, второ или трето лице, еднина или множина, машки, женски и среден род.
Поради тоа е важно да знаеме која именка во кој род спаѓа. А родовите на именките во германскиот јазик се различни од оние во македонскиот. Па се учат на памет. Да видиме пример. Mein или мој. За прво лице еднина. Значи јас, mein. За женски род meine или моја. Среден род mein. И множина meine или мој. А сега за второ лице, машки род dein или твој. Женски род deine, твоја. Среден род dein или твое и плурал deine или твои. Во трето лице еднина, за машки и среден род, наставките се исти. Sein или негов. Seine, негова. Sein, негово. И плурал или множина seine, негови. А за таа имаме машки род ihr, неизин. Ihre, неизина. Ihr, неизино. И ihre, неизини. Продолжуваме со множина. Unser, наш. Unsere, наша. Среден род unser, наше. И множина unsere или наши. Вие, оја, ваш, за машки род. Женски род ојре, ваша. Оја, ваше. И плурал ојре, ваши. И трето лице множина ihr, нивен. Ihre, нивна. Среден род ihr, нивно. И ihre, нивни, за множина. И останува уште учтивата форма за вие, ihr, ваш. Ihre, ваша. Ihr, ваше. И ihre, ваши. Zum Beispiel. Да видиме неколку реченици. Мојот мантил е црн. Мантил е der Mantel на германски јазик е во машки род. Поради тоа, во превод е Mein Mantel ist schwarz. Еве од каде потекнува. Втора реченица. Ова ли е твојот стан? Die Wohnung на германски е стан во женски род. И во превод ist das deine Wohnung? Значи, дали е ова твојот или на германски твојата стан? Еве го deine. Еве го неговиот молив. Молив или Bleistift на германски јазик е во среден род. Според тоа би било hier ist sein Bleistift. Среден род sein, еве од каде потекнува. Неговата ќерка се вика Мија. Ќерка или тохта на германски спаѓа во женски род. Поради тоа негова во женски род seine. Seine Tochter heißt Mia. Лукас е нејзин брат. Брат или бруда
е во машки род. Lukas ist ihr Bruder. Тие се наши родители. Sie sind unsere Eltern. Ние сме ваши родители. Wir sind eure Eltern. Ево откаде е. Това се нивни банани. Das sind ihre Bananen. И последната реченица. Ова ли е вашата мачка? Ist das ihre Katze? Мачка е во женски род. Поради тоа имаме ihre. Значи не е тешко, наставките се истите, само се учат префиксите. За машки и за среден род се исти, за женски род и за множина се исти. Номинатив вербен. Глаголи во номинатив. Глаголите во германскиот јазик можат да се користат на два начини. Само во еден падеж, пример, номинатив или акузатив или датив, или во повеќе падежи истовремено. Пример, во номинатив и акузатив или и датив. Многу мал број на глаголи се користат само во номинатив. Некои од тие глаголи се sein, heißen, се вика, wohnen, живее, kommen, доаѓа, bleiben, останува и werden, станува или постанува нешто. Глаголот во номинатив реченица се конјугира според подметот. Сега ќе видиме пример. Ich bin ein Medizinstudent. Јас сум медицински студент. Значи подметот е ich, поради тоа треба во прво лице еднина да се конјугира глаголот. Глаголот sein се конјугира во bin. Mein Mann ist ein Langschläfer. Мојот маж е спанко. Man во случајот е трето лице еднина, машки род, и поради тоа исто глаголот sein се конјугира во ist. Sie wohnt in Berlin. Таа живее во Берлин. Глаголот kommen, ich komme am Morgen. Јас доаѓам наутро. Mein Bruder heißt Peter. Мојот брат се вика Петар. Bleibt ein Lehrer. Тој останува наставник. Ihr Sohn wird Arzt. Нивниот син ќе постане лекар. И така натаму. И последниот сегмент од номинатив се речениците во номинатив или номинатив ZC. Да прочитаме некои реченици. Mein Bruder ist sehr gut Fußballer. Мојот брат е многу добар фудбалер. Der Junge spielt Fußball. Момчето игра фудбал. Ich gehe am Montag ins Schwimmbad. Јас одам во понеделник на базен. Die Vase ist rot. Вазната е црвена. Deine Freundin ist böse. Твојата девојка е лута. Sie heißt Petra auch. Таа се вика Петра исто така. Kommt Petra aus Schweiz? Доаѓа ли Петра од Швајцарија? Unser Sohn ist Lehrer. Нашиот син е наставник. Das ist keine Katze.
Тоа не е мачка. И последната реченица. Das Auto ist teuer. Автомобилот е скап. Бидејќи во речениците имаме само по еден вршител на дејството или еден подмет, сите реченици во табелата спаѓаат во падежот номинатив. Подметот или вршителот на дејството во сите реченици е означен со плава боја, а глаголот со жолта. А сега да одредиме зошто речениците се во номинатив. Прво, имаат само по еден подмет и тој одговара на прашалниот збор кој или што. Например, во првата реченица, кој е многу добар фудбалер, мојот брат е многу добар фудбалер. А во втората реченица, кој игра фудбал, момчето игра фудбал. И така натаму. Може да се запримети дека глаголите се конјугираат зависно од родот и бројот на вршителот на дејството. Пример, во првата реченица имаме mein Bruder. Бруда е машки род, во трето лице еднина. Па глаголот sein го конјугираме во ist. Во првата реченица подметот е личност, а исто така користиме присвоен член во номинатив, во случајов mein. Во втората реченица во табелата, вршителот на дејството е der Junge, или момчето. Во реченицата користиме машки род во номинатив, во случајов der Junge. Во третата реченица вршителот на дејството е ich. Ich е тип на лична заменка во прво лице еднина. И во следните неколку реченици ги користиме некои од останатите глаголи кои спаѓаат само во номинатив. Пример heißen, kommen и слично. Тоа беше граматиката за номинатив. А сега да извежбаме неколку реченици. Одберете го зборот кој недостасува во реченицата. Das, der, die, во множина или die. Handy ist klein. Телефонот е мал. Handy на германски е во среден род. Das Handy ist klein. Следна реченица. Птицата е многу чудна. Vogel е машки род на германски. Со моја помош, der Vogel ist sehr bizarr. Овде имаме два зборови за пополнување. Тие се моите родители. Значи, тие и мои. Sie sind. Тие се. Sie sind meine Eltern. Тие се мои родители. Неговата девојка сака да пие кафе. Seine Freundin möchte Kaffee trinken. Kaffee trinken. Freundin е во женски род. Следна реченица, нејзината мајка живее во Минхен. Ihre Mutter wohnt in München. И последна реченица за вешбање, ние доаѓаме од Франција. Како се велеше ние? Значи прво лице множина. Wir kommen aus Frankreich. А сега да направиме кратко резиме. Германскиот јазик содржи 4 падежи: номинатив, акузатив, датив и генитив. Номинатив е оној кој ја врши активноста.
некој или нешто. Одговара на прашалните зборови веа или кој и прашалниот збор вас или што. Акузатив е оној врз кој се врши активноста. Значи, се врши врз некој или врз нешто. Одговара на прашалните зборови вен, за кого, и вас, што. Датив е оној кој на индиректен начин е поврзан со активноста. Одговара на прашалниот збор вем, или кому. И генитив, кој ќе го учиме во B1, се користи за изразување на сопственост при говор во реченицата. Секој од падежите содржи различни лични заменки, родови на именките, присвојни членови и глаголи. Се надеваме дека објаснивме доволно добро. Ако ви се допадна видеото, кликнете лайк. Следете не на YouTube ако сакате да ги гледате следните видеа кои ќе се снимаат за останатите падежи, за акузатив и за датив. Данке!